Сега сме во најубавото годишно време, пролет. Кој ја буди пролетта? Кое ветре? Ѕигорчето. А кој друг ја навестува пролетта? Кокичето. А ластовичката? Да. Кое годишно време е сега? Пролет. А што ја навестува пролетта? Птиците. А кажи ми една птица. Штркот ја навестува пролетта? Да. А каде штркот прави гнездо, дали знаеш? На оџакот. Кое цвеќе ја навестува пролетта? Кокичето. Кои други цвеќиња? Дрвјата цвета? Качунката? Ластовичките дали се враќаат од југ? Да. Кои други птици? Славејчето, штрко. А каде прави гнездо ластовичката, знаеш? А штркот? А штрко на оџакот. А, кажете ни, дали знаеш кое годишно време е денес? Пролет. Дали е сончево надвор и многу топло? Да. Дрвјата цветат ли во пролет? Да. Пролетта доаѓа, кога доаѓа пролетта, целата природа се буди и никој да не се чуди. Која е таа прекрасна принцеза со своето волшебно стапче секаде зелена боја истура. Низ гранките на дрвјата развигорец нежна мелодија свири, ги топли семињата, ги растргнува облачињата. Сонцето ги шири своите зраци и ги кани ластовиците и сите птици на голем пролетен концерт. Секоја птица пее своја песна, некоја за жуборот на поточето, некоја за пролетниот дождец што ги напојува растенијата, а некоја за гнездото свое. Има многу звуци во природата на пролет. Секоја пролет носи нова свежина и сила. И оваа пролет природата наша е шарена, весела и распеана. Ни дојдоа птиците, во гнезда се селија и со бисер песнички пак не развеселија. Шират крилја радосно во прекрасен лет, крај зелени ливади, сегде цвет до цвет, и шумските жители станаа од сон, се промени сиот свет со песни и ѕвон. Се се буди од зимски сон тука, на вратата пролетта чука. Сончевите зраци топло греат, на гранките пупките се смеат. Цутови паѓаат на зелена трева, птиците креваат голема врева. Децата се шегуваат и маски прават, пролетни венчиња на глава стават. Ластовичка, јас сум деца, ширам радост крилја. На југ топло дојдов, во земјава мил. Снимено. Време е денес? Пролет. А кои се предвесници на пролетта? Пролет, лето, есен и зима. А останатите годишни времиња ги знаеш, браво. Дали преселните птици доаѓаат од југ овде кај нас? Кои се преселни птици, знаеш? Ластовичката дали е преселна птица? Прави ли таа гнездо? Да. Каде прави гнездо? На оџакот. Браво. Симонче? Да, кои цвеќиња ја навестуваат пролетта? Бело цвеќе со зелено, кое е тоа? Кокиче. Кокичето? Дали останатите цвеќиња цветаат во пролет? Да. Дрвјата расцветуваат? Да. Дали е многу топло во пролет? Да. Ти го сакаш ова годишно време? Да. Што правиш најчесто во пролет? Си играм. Кои се преселни птици? Птиците. А штркот каде прави гнездо? Во топлиот југ. А доаѓа од топлиот југ. А каде прави гнездо? На куќата, на покривот, на оџакот прави гнездо? А ластовичката? Ластовичката од топлиот југ. И таа ни доаѓа од топлиот југ. А каде прави гнездо? На прозорците? А А цвеќињата цветаат? Аха. Топло е во пролет? Да. Ластовичка и штеркови, јавете кај нас, запејте песна и разнесете глас. На југ бевте вие во топлиот крај, вратете се сега и кај нас сме. Пролетна песна. Зимата си отиде, нема веќе мраз. Птиците запеаат со прекрасен глас. Цвеќето се разбуди и заплиска сјај. Штрковите ќе дојдат од далечен крај. И пчелките вредни раширијат лет, од цвеќиња китни да собират мед. Сите шумски животни станаат од сон, запекнува гората од песна и ѕвон. Пролет. Пролет цвете по градините, во ливадите и у парковите. Птиците весело црцуваат, а пчелките и пеперутките летат цвет на цвет. Пролетта од сите страни на прошетка нас не кани. Кокиче, кокиче мило, бело гласче свило, не може да почека, пролет да дочека, се разбуди рано, пред пролет да стаса, неговото цветче реши пролетта да ја краси. И леговме ние под полиња наши, видовме кокичето, ништо не уплаши. Што време е денес? Пролет. Што расцветува во пролетта? Дрвето. Доаѓаат ли инсектите? Пеперутките? Да. А кажи ми барем две цвеќиња кои што цветаат во пролет. Што црта таму? Лале? Кокиче, лале, дали се тоа цвеќиња на пролетта? Да. Кое годишно време е денес? Пролет. Дали цвеќињата цветаат во пролет? Да. Наброј ми неколку цвеќиња. Бело со зелено? Тоа какво е? Кокиче. Лалето дали цвета во пролет? Цвета. А дрвјата? Да. Се враќаат ли преселните птици од југ? Да. Кои се птици преселници? Штрко, ластовичката и соловејчето. А каде прави штркот гнездо, дали знаеш? На оџако. На оџако. Какво е времето во пролет? Топло. Многу е топло? Да. Ти си играш надвор во пролет? Да. А дали цвеќињата цветаат во пролет? Да. А дали доаѓаат преселните птици? Да. А каде прават гнездо птиците, дали знаеш? На дрвото. На дрвото, браво. Во пролет? Да. Доаѓаат ли инсектите? Да. Пеперутката доаѓа во пролет? Да. А кои птици преселници доаѓаат и од каде ни доаѓаат? Од југ. А наброј ми неколку, знаеш? Ајде, кажи. Еден, ластовичка, штрк, соловејче. Пролет. Јас сум пролет, ранобудец на природата. Ги облекувам дрвјата во зелено руво, постилам зелена прекривка на земјата. Ги враќам птиците преселници. Ги будам животните од зимски сон. Јас сум најубавото годишно време, пролет. Екологија. Кога секој низ град ѓубре семе фрла, почисти се тогаш овчарските трла. Ѓубрето во контејнери треба да се става, за да не не боли од зараза глава. Кога секој од нас така прави, ќе имаме чист град, а и луѓе здрави. Пролет. Во поле и град весело ќе биде, пиле веќе пее, пролетта ни иде. И сонцето ете со топлина клјука. Пролетта е близу, пролетта е тука. Здраво, пролет китна. Здраво, сончев зрак. Расни трево, буи жито, разви го ред, думни пак. Здраво, гости мили. И Јужен ветер од далечни страни, носители поздрав драг. Си слали. Кое годишно време денес? Пролет. А што црташ ти? Кои се тие цвеќиња кои што ја навестуваат пролетта? Лале, и гледам дека имаш овде. Дали лалето ја навестува пролетта? Да. Во кои бои го има лалето? Во сите. Во сите? А дали птиците преселници ја навестуваат пролетта? Не. Кои се птици преселници? Ластовичката, штркот, славејчето. Славејчето. А зошто тие и кога се враќаат од југ? Кога кај нас ќе стане топло, кога ќе дојде пролетта? Да. Цвеќе? Која боја? Која е таа боја? Црвена. Црвена. А кое годишно време е најубаво? Пролет? А кои птици преселници ни доаѓаат во пролетта? Ластовичката доаѓа? Каде прави гнездо таа? На прозорец. На прозорецот. Бубамара. Каква боја е бубамарата? Црвена и црна. Ја навестува ли таа пролетта? Да. И други инсекти стануваат ли во пролет? Се будат? Дали е топло во пролет? Да. Што правиш ти најмногу во пролет? Си играм. Надвор си играш? Да. Е црвена. Црвена. А дали е убаво годишното време пролет? Да. Топло е? Што правиш ти најмногу во пролет? Си играш? Надвор си играш? Кои се птици преселници, да ни кажеш? Ластовичката дали е птица преселница? Дали тие ни доаѓаат од југ? Добро. Пролет дојде, зеленаат тревките, бучат матни води, распеано сончево утрото се роди. Зимата си отиде, снегот се стопи, илјада кокичина никнаа на брегот, а топлото ветренце ни бушави коси, птиците преселници од југ ги носи. Пролет дојде, шарена и цветна, првата ластовичка, ете веќе летна. Пролет. Сончко грејна, радост бликна и кокиче прво нигна. Штркот шарен поздрав прати, одека југ ќе се врати. Пчели во радост шират крила, добре дојде, пролет мила. Пролет. Пролетта е цветна, мирисна и распеана. Пролетта е прекрасна, велат сите дечиња. Плетаме венчиња од белите цветчиња, со нив ќе се украсиме, на глава ќе ги ставиме. Ластовички и штрквата. Утре кај нас. И запејте песна и раснејте се глас. А вие во топлиот крај, вратете, сега иде мај. Годишно време е сега? Пролет. Пролет. Кој ни доаѓа од југ во пролет? Птиците. Птиците? Кои птици доаѓаат од југ? Ластовичката доаѓа? Кои други? Штркот доаѓа? А ти го сакаш ова годишно време пролет? Да. Топло е? Да. Си играш? Си играм. Со кого си играш најмногу? Со сите деца? Со сите деца. Браво. Што ни нацрта? Цвеќе. Какво цвеќе? Нарцис? Да. Многу е убав. Каква боја е нарцисот? Портокалова. Портокалова? Да. Добро, кои птици преселници ни доаѓаат од југ? Штркот, ластовичето, ластовичката. Славејче. Да. Гнездо штркот? На оџако. На оџако, а ластовичката? На џам. На прозорчето. А кои исто така се други весници на пролетта? Дали цвеќињата ја навестуваат пролетта? Да. А кое е прво цвеќе, најпрво, кое? Кокичето. Денес? Пролет. Ја сакаш ти пролетта? Да. Убаво е? Да. Топло? Да. Си играш во пролет? Да. Каде? Во игралиштето. Во игралиште. А дали дрвјата цветат во пролет? Да. Кои инсекти се будат во пролет? Што имаш нацртано ти? Бубамара. А кој друг инсект го има Пепита? Пеперутка. И сите цвеќиња. И сите цвеќиња. Летни, летни пчеличке, од цветче до цвет, собери ми, сестричке, три панички мед, едната за тато, другата за мама, а третата ќе ја јадам јас сама. Пролет, ластовицата стаса во нашиот крај. Вести први донесе, иде пролет, знај, кокичето пушти прв пролетен цвет, а мравката стана од подземен свет. Пролет. Крела сонце, се одите зима, поливави води, кучница има, ластовичка стаса, еднаш на свет. Ето не се поздравите посветно. Сончку рече вешто, ќе ве прашам нешто. Кој пролетта ја сака, нека дигне рака. Безброј раце се дигна, до небото стигна. Толку многу раце. Многу раце горе стојат, толку многу не се бројат. Време денес? Пролет. Пролет. Кој ни доаѓа од југ во пролет? Птиците доаѓаат? Да. Кои? Наброј ни неколку птици. Ластовичката доаѓа? Да, ластовичката, да, доаѓа. Каде прави гнездо таа? На прозорецот? На прозорецот. Кажи ни кое цвеќе ја навестува пролетта? Зима. Не, не, не. Кое цвеќе? Зимата, това зимата, кукичето. Кукичето. Кукичето, да. Што ни нацрта ти денес? Цвеќе. Каква боја? Црвена. А кое цвеќе ја навестува пролетта? Кокичето. Каква боја е кокичето? Зелена. Со бело? Да. А кажи ни неколку птици преселници што ги знаеш ти? Ластовичката, штркалот и славејчето. И славејчето. Каде прави гнездо штркот? На оџакот. А дали ти ја сакаш пролетта? Да. Си играш? Да. Каде си играш во пролет? На игралиштето. На игралиштето, браво. Што цвета во пролет? Цвеќе. Дрвјата цветаат? Да. А инсектите се будат? Да. Еве, што ни нацрта ти, што е ова? Пеперутка. Пеперутка. А ова овде? Бубамара. Тие се будат во пролет? Да. Нацрта ти денес? Цвеќе. Цвеќе, лале? Да. Во сите бои? Да. А кое годишно време денес? Пролет. Убава е пролетта? Да. Што се буди во пролет? Што е ова? Бубамара, пчелка, мравка. Мравка. И сите цвеќиња? Да. Пролетта не кани на игри како лани. Сите сме разиграни, весели и насмеени. Береме цвеќиња во ливада зелена. Целта полјанка ни развеселена. Дојде пролет, здраво цвеќе, здраво горо, здраво мил и убав крај. Прскај зраци, лична зора, татковно чутив сјај. Ластовичка шири крила и разнесе поздрав глас. Дојде, дојде пролет мила, намилува сите нас. Во блиската шума еден зелен лист не покани вчера на воздух чист, на ливада ширна, без градската врева. На игра не кани росната трева, а славеот пее, здрав е и млад, оној што бега од градскиот чад. Сега. Штркот налетува, штркот веќе долетува, на празното гнездо надлетува, се спушта на куќата стара, своето гнездо го бара, потоа на кров ќе слета и глава ќе крене. Децата ќе викаат: „Штркот дошол ене.“ Браво. Кое годишно време сме денес? Пролет. Што ни нацрта ти денес? Цвеќе. Во која боја? Во црвена. Овие во која боја се? Во сина и во портокалова. А кои ја навестуваат пролетта, кои птици? Штркот? Штркот, ластовичката и славејчето. И славејчето. Цвеќе. Кое цвеќе? Лале? Лале. Во каква боја? Црвена. А овие овде инсекти кои навестуваат пролетта, кои се, ќе ни кажеш? Ова што е? Бубамара. Ова? Мравка. А ова? Пчела. Пчелка. Кои птици ја навестуваат исто така пролетта, ќе ни кажеш? Штрк, ластовичка и славејче. И славејче. Годишно време е денес? Пролет. Дали е топло во пролет? Да. А ти ја сакаш пролетта? Да. Што нацрта за пролетта ти? Што е ова? Бубамара. Каква боја е бубамарата? Црвена. Овие овде што се, ќе ни кажеш? Ова што е? Пчелка, мравка. Пеперутката ја навестува пролетта? Да. И ова што е? Цвеќе. Цвеќињата, браво. Да. Каде си играш во пролет? Во градина. И надвор, на топло, бидејќи е времето. Што нацрта ти денес? Што е ова? Ќе ни кажеш? Што се овие? Цвеќи. Цвеќиња? А ова овде што е? Пеперутка? Во која боја ни ги нацрта цвеќињата? Која е ова боја? Розева и црвена и портокалова, во сите бои? Да. Ластовичке, ластовичке, каде беше цела зима? Бевме таму, детенце, кај што топло сонце има. Ластовичке, ластовичке, зошто си сега пак тука? Зар во крајот каде што беше, почна студ и снег да стега? Ова знак го, драго дете. Кај што бевме ние, таму нема зима, таму само лето има. Тогаш, зошто, ластовичке, сте вие пак кај нас? Тука ни се наши стреи, тука ни се наши гнезда. Кај да скиташ, кај да одиш, пак ќе сакаш, мило дете, во роден крај да си бидеш. Штркот веќе прелетал над ливади, бари. Штркот дошол да посети пријатели стари. Прва грижа ќе му биде сред бара да слета, па за здравје и за среќа три жаби да лапне, па потоа на кров ќе слета. Главата ќе ја крене, децата ќе викат: „Штркот дошол, ете!“ Ете ја пролета, ластовичка долета, ја донесе пролета, со неа и кокиче, да закефи момиче, ни донесе топлина и сончева светлина, за да биде сјај мојот роден крај. Кое годишно време денес? Пролет. Кој ја навестува пролетта? Птиците? Птиците. А кои птици, неколку да ни наброиш, кои што се птици преселници? Штркот, ластовичката и славејчето. И славејчето. Каде прави гнездо штркот? На оџакот. А славејчето? На дрвјата? Да. Дали е пролет? Да? А ти сакаш да си играш во пролет? Надвор? Ја сакаш ти пролетта? Си играш надвор со другарчињата? А што ни црташ? Што е тоа што црташ? Цвеќиња? Во кои бои, ќе ни кажеш? Кои се овие бои? Има жолта? Црвена? Што се ова? Цвеќиња. Во кои бои ги напиша? Црвени и жолти. Добро, а ово инсектот овде што е? Еве ова овде, што е? Пеперутка. Пеперутка. Кои други инсекти се будат во пролет? Ластовичка. Птици преселници, да, но инсекти, бубамарата станува во пролет, се буди? Да. Што нацрта ти денес? Цвеќиња. Цвеќиња, а ова овде што е другото цвеќето? Пчела. Пчелка, каква боја е пчелката? Жолта. Со црно? А кои бои ги употреби ти за да нацрташ цвеќе? Кои се овие бои? Црвена, жолта и зелена. Како семафор. Браво. Не, не можам, рано е, сѐ уште ми студи. Ајде, стани, пчелкичке, надвор има цвет. Не, не можам, рано е, рано е за мед. Ајде, стани, пеперутке, сонце блиска сијај. Не, не можам, рано е, рано е. Не, ќе го чекам мај. Ајде, стани. Пролет. Пролет, дојде пролет, мила, во нашиот крај, со цветниот април, убавиот мај. А цветеат гранки. Под сончев сјај, колку е убав родниот крај. Тревата те моли, не гази ме, боли, дрвцето те моли, не крши ме, боли, цвеќето те моли, не кини ме, боли, мачката те моли, не тегли ме, боли, сѐ што расте цвета, сѐ што лазе лета. Питомо и диво, сака да е здраво, сака да е живо. Нежно бело кокиче кај брегот се јави. Пролет дојде, дечиња, треба да се слави. Ајде сите весело. Зимата си појде, дрвјата се растустале, штркот ќе ни дојде. Што нацрта ти денес? Што се овие? Цвеќиња? Да. Во кои бои? Во виолетова, кремова и црвена. А ова овде што е? Беберутка? Да. Кои други инсекти ја будат пролетта? Ластовичка, славејче, штрк. Тоа се преселни птици. А каде прави гнездо ластовичката? На оџакот. На прозорецот. Штркот прави на оџакот. А ти ја сакаш пролетта? Да. Зошто? Затоа што е топла? Да. А каде си играш во пролет? Во паркот. Во парк. Кое годишно време денес? Пролет. Пролет, убава е пролетта? Да. Што нацрта ти денес? Што е ова? Ластовичка. Каква боја е ластовичката? Црна. Со бело? Со бело. Кои други птици преселници ни доаѓаат од југ? Славејчето? Славејчето, штрко и ластовичката. И ластовичка. Каде прави гнездо славејчето? На дрвото? На дрвото. Кое годишно време е денес? Пролет? Зима. Не, пролет е денес. Пролет. Топло е надвор? Да. Сакаш да си играш ти надвор? Да. Со кого најчесто си играш? Со кого се дружиш? Со мама и баба. Браво. Ај, Марко, да ни кажеш што нацрта? Јас нацртав певурка и нешто друго. И цвеќиња. Да. Кои бои се овие? I can't know the пеперутка бои. Ај за пеперутката кажи ни која боја пеперутката? Не знам, само Жолта. Знам ти. Браво. Ајде сега оваа овде дете. Кое годишно време денес? Пролет. Убаво е во пролетта? Да. Што ни нацрта ти денес? Овие што се? Инсекти? Да. Кажи ни што е ова? Бубамара. А ова? Пчелка? Пчела. Мравка. Мравка, уште една мравка. И ова што е? Цвеќе. Цвеќе. Каква боја е цвеќето? Жолта со портокалово. А кое цвеќе будник на пролетта? Беличко, едно бело цвеќе. Кое? Кокичето? Да. Добро. Ова овде што е, овде што нацрта исто така? Бубамара. Каква боја бубамарата? Црвена. Цвеќињата и дрвјата цветат. Пчелките, пеперутките и птиците летат. Ќе играт, весело ќе биде. Овде секој со секого ќе се виде. Како многу наши другарчиња, пролетта со радост ја примаме. Да кажеме за неа нешто и ние имаме. Сонце грее, птичка пее, кокичанце бело, викна роке и зело, детенце го зблаво, на мама го дало. Ангел преготвено рече: „Драги деца мои, сонцето ми е жолто во пролетни бои.“ Рече горски цвет: „Пролетта ќе дојде, ми шоши убе, отклучи на пет.“ Ајде, Димитар. А потоа кокорекот викна силно глас: „Штом замина снешко белчо, прв се јавив јас.“ И најпосле, тоа знаеш, кој најпосле? Да. И најпосле. Весници сме на пролетта, тука нема збор. А, нека, нека. Нешто, нешто.